Повторно е ставена во функција станицата на Министерството за животна средина во Струмица, која го мери квалитетот на воздухот изразено преку PM10 честичките. Според објавените податоци на официјалната веб страна на Министерството, последните 4 дена просечното дневно ниво на аерозагаденост во Струмица е над дозволеното, посебно во ноќните часови, кога концентрацијата на PM10 честичките достигнуваат и до 500 микрограми на кубен метар, за што сведочи часовниот графикон. Деновиве општинските власти информираа дека ги зачестиле инспекциските контроли на терен, преку кои би требало да се утврди кој го загадува воздухот. Досега се извршени вкупно 19 контроли, 10 правни субјекти, најголем дел од текстилната и прехранбената индустрија, се задолжени во одреден рок да извршат мерења во соодветни и лиценцирани лаборатории за емисијата на штетни гасови во воздухот, пошто повторно ќе бидат исконтролирани од страна на инспекторот за животна средина, а кај девет правни субјекти не се констатирани неправилности. Мерната станица во Струмица се наоѓа во кругот на болницата. Истата покажуваше алармантни податоци на почетокот на јануари. Тогаш од Министерството за животна средина информира дека инструментите се тестирале и дека објавените податоци не треба да се земат во предвид, пошто на веб страната на Министерството ги немаше резултатите за Струмица. Инспекциски служби мора да излезат на терен. Загадувањето од автомобилите исто е големо, барем би препорачал да се скрати, да се преполови, да се вози пар непар. Ова е најмалото што може да се направи, да се расчистат гужвите и што е можно повеќе граѓаниве да се движат пеш или со велосипед. Според дневниот графикон за мерење на квалитетот на воздухот на официјалната веб страна на Министерството за животна средина покажува дека мерната станица во Струмица единствено не ја детектирала концентрацијата на PM10 честичките во периодот од 13 до 17 јануари.